Центарот за политички истражувања и комуникации во соработка со Сдруженијето за новинарство, информирање, комуникации и маркетинг услуги Глас на вистината спроведе анкета за тоа како би гласеле граѓаните на престојните председателски и парламентарни избори. На прашањето за која партија би гласале на парламентарните избори, 20% од испитаниците одговориле дека би гласале за ВМРО-ДПМН. За СДСМ, својот глас би го дале 12,2% од испитаниците. За ДУИ, заедно со Европскиот фронт, кој го сочинуваат ДПА, како и партиите на Аријан Ходжа и Скендер Реджепи, како и крилото на Алијансата за албанците, кој го подржува Зијаден Села, би гласале 5,9% од испитаниците. За коалицијата Вреди, својот глас би го дале 6,9% од анкетираните. За Левица 2,8, додека за Знам на Максим Димитриевски, својот глас би го дале 2,7% од анкетираните. На прашањето со одговорот «Не знам» го дале 30,9% од анкетираните, а 18,16% одговориле дека нема за никого да гласаат, стои во истражувањето. Анкетата е спроведена телефонски во периодот од 4 до 7 март 2024 година со 1085 испитаници избрани според случаен метод. Истражувањето е спроведено на ниво на цела територија на Република Северна Македонија, а запазени се етничкиот состав, бројот на гласачи, полот, возраста, стручната подготовка, степенот на образование и географската распределба, маргината на грешка, плюс-минус 3%, велат од Центарот за политичко истражување.